Граѓаните покажаа интерес само за половина од понудените парцели за изградба на индивидуални објекти во Кочани на 18-тата аукција на државно градежно земјиште што ја организираше општината. Се продадоа двете парцели во местноста Прокрка со површина од 870, односно 960 метри квадратни, за изградба на куќи со компатибилна намена, односно, освен за домување, предвидена е и површина наменета за деловни простории. На лицитацијата за двата плаца се постигна цена од 883 денари за квадрат и тие се веќе платени, што значи купувачите наскоро ќе можат да градат. Исто така, продадени се уште пет парцели за индивидуално домување во населбата Трајаново Трло, две на улицата Ѓорче Петров во населбата Драчевик и една парцела на улицата Стевка Тасева. Цената што се постигна кај овие парцели се движи од 71 до 140 денари по метар квадратен. Купувачите за нив имаат рок од 15 дена на сметката на локалната самоуправа да ја уплатат постигнатата сума. Во спротивно, го губат правото на сопственост на плацевите. Голем интерес имаше и за двете парцели за викенд куќи и за изградба на хотел на Пониква. При тоа за викендичките се постигна цена од 141 денар за метар квадратен, а за хотелот 72 денари за квадрат. На јавната аукција непродадени останаа шесте парцели на Драчевик наменети за изградба на објекти за производство, дистрибуција и сервиси, односно за лесна индустрија и мало стопанство. За нив немаше пријавено ниту еден заинтересиран купувач, па воопшто не се ни лицитираше.